Драги мои, започнуваме со денешното издание на Естрада Плюс. Анита Наковска нема постојано место за настап, бидејќи големиот број обврски и начинот на живот не го дозволува тоа. Заедно со незиниот сопруг, тие се постојано на релација Охрид, Скопје, Флорида. Сепак, кога се наоѓа во Македонија, Анита се пофали дека има полни раце работа на семејните прослави низ целата земја. Пејачката Анита Наковска при гостувањето во емисијата Промо открива дека околностите на животот ја носат на релација Охрид, Скопје, Флорида, Чикаго. Поради тоа, таа нема едно одредено место каде што нонстоп настапува. Но сепак, кога е тука во Македонија, агендата со ангажмани е полна со семејни веселби, свадби и разни гостувања, посебно во летниот период. Значи немам јас едно место каде што постојано настапувам, бидејќи моите обврски, мојот начин на живот не ми го дозволуваат тоа. Со сопругот сме повеќе во движење, како што кажав, на релација по неколку месеци, така седиме во Америка, па тука повеќе сме тука, во ред, меѓутоа одиме таму. Така да не можам јас да прецизирам една таква база да створам, туку по, да кажам, можности, според можностите, така и со свирките се вклопувам. Таа вели дека се уште нема свој бенд, а работи со голем број музичари од македонската естрада. Анита додава дека во моментов е во потрага на бенд кој цело време ќе биде со неа. Па добро, со разноразни бендови, значи немам еден свој бенд се уште, инаку работам баш на тоа, сега ќе во најскоро време, значи ќе започнам една соработка само со еден бенд и исклучиво да си биде тоа како мој бенд. Така. Сепак некако тоа ми е најдобро од аспект на репертуар. Најспремен е човек кога си има свој бенд. Така да, ете, и тоа ќе биде. Анита во емисијата Промо ја промовира и на новата песна која потекнува од егејскиот дел, а носи наслов Егејки мајки. Јавноста за скоро време ќе има можност да го погледне настапот во студиото на Импродукција и да ја слушне незината најнова песна. Си послуша джева, девера си.